ВМРО-ДПМНЕ на престојните парламентарни избори излегува со најголема коалиција наречена Твоја Македонија, откако со денешното приклучување на уште 7 други партии, таа број вкупно 24 коалициски партнери. Тие денеска подпишаа договори за коалиција. Дел од ново приклучените преминаа во оваа коалиција, кои досега пак беа дел од владеачката коалиција. Тука се Демократскиот сојуз на Павле Трајанов, кој прв ја напушти СДСМ, потоа Достоинство на Стојан Чајангелов и Обединети за Македонија на Љубе Бошковски. Председателот на партијата Христијан Мисковски рече дека со ова ги затвара разговорите за можни нови членови на коалицијата, но не сакаше да одговори колку од сите овие коалиционери ќе добијат место на кандидатските листи за предстојните избори. Ова е финална коалиција, предизборна коалиција, со која што ќе настапиме на следните парламентарни избори. Апелираме да има масовна излезеност на овие избори, бидејќи неизлегувањето на овие избори подразбира поддршка на неодговорната и криминална власт. Затоа излезноста е клучот. Во врска со изјавите на председателот на СДСМ Димитар Ковачевски во однос на предноста, Мисковски рече дека и не очекува од него да развее бело знаме. Нормално е дека Ковачевски ќе се обиде да најде начин како да го мобилизира своето членство, коалицијата која што застана позади Димитар Ковачевски и СДСМ. Јас не очекувам дека тој сега ќе излезе и ќе развее бело знаме и ќе рече предадени сме, завршена е работата. Иако во тие меѓупартиски состаноци, јасно им е и на нив, и тие меѓу себе си кажуваат, лицитираат со бројки колкав ќе биде поразот, дали ќе биде со 30 пратеника разлика, помалку 30 пратеника разлика. Од СДСМ се јавија со реакција за составот на коалицијата, но и кандидатските листи на ВМРО-ДПМНЕ, од каде вела дека тоа е понуда која значи блокада на Европската Унија. Ова е понуда за блокада на европскиот пат на државата. Тоа е кристално јасно. Над 80% од предложените кандидати за пратеници се истите тие кои досега спроведуваа активна блокада на Македонското собрание. Со истите лица на листата, Белата палата потврдува дека се определува за блокада на европскиот пат на државата. Со ДПМНЕ е можно само враќање назад. Во ВМРО-ДПМНЕ нема никаква промена и не можат да донесат никакви промени на подобро. Откако минатата недела СДСМ на конвенција ги соопшти листите на пратеници, утре и ВМРО-ДПМНЕ излегува со нивните кандидатски листи.